Почитувани гледачи, вие го гледате подкастот Глаголица и рубриката Arts Librum. Во денешнава уметничка книга отвораме една многу важна тема, а тоа е темата медиуми. Аудиовизуелните, пишаните, социјалните. Во нашево студио поканивме еден еминентно име кое што целиот свој живот, скоро целијата своја кариерна заложба ја оставила токму во медиумите. Јас велам добре дојде на Билјана Жеревска, магистра Билјана Жеревска. Благодарам за поканата, чест ми е. Билјана, вие, како што и кажа во најавата, целиот свој живот, знаејќи го дадовте во македонската телевизија, својата заложба да гледаме убави емисии. Па, можете ли да ни направите една компарација какви беа вашите почетоци лични во македонската телевизија, како тој пат се развиваше и еве денес сте уредник во културната програма, позади себе имате документарни филмови, имате книги напишани со сценарија на тие филмови, имате преводи, еден вкупен медиумски од сите аспекти опус. Па еве какво е вашето гледање на медиумите тогаш, медиумите сега и како течеше вашиот животен кариерен пат? Да, привилегија е да се биде дел од светот на медиумите. Тоа е навистина ретка можност што можеби ја немаат сите, а и тие што ја добиле не истраеле, не издржале во тој навидум шарен и убав свет, но некогаш навистина многу тежак. Јас започнав во едно друго време, во едно аналогно време, кога не беше ништо дигитализирано и кога ритамот на работа и на живење беше многу поспор. Кога немаше многу медиуми, имаше една телевизија, тоа беше македонската телевизија и ретко кој имаше кабел или сателит да може да гледа други телевизии, немаше интернет, така што информацијски тој простор беше многу ограничен, што е една негативност. Меѓутоа, од друга страна, сите содржини што се продуцираа и целото внимание беше на многу поинакво подлабинско ниво. Се има предности, се има недостатоци. Јас имав таа среќа да учам од најдобрите. Бев една генерација која што можеше да учи од доајените на тоа југословенско новинарство. Тогаш јавниот сервис во тоа време имаше навистина светски стандарди. Тоа беше една сериозна институција која што работеше продукции на највисоко ниво, да се сетиме само на играната програма од тоа време која што се уште се врти и се уште е високо квалитетна. Меѓутоа, тогаш имаше некои правила како се влегува во тој свет. Прво, како студенти ќе не селектираат кои сме талентирани, па ќе ни дадат шанса. Ни дадат шанса прво да носиме кафе, да ги слушаме тие доајени како подготвуваат, како прават концепти, размислуваат. Па да бидеме среќни кога ќе ни дадат да направиме анкета. Потоа најава, па ако дојдеш до прилог, требаше да помине најмалку една година да ти дадат шанса да се докажеш дека можеш прилог да направиш. Постепено некако цела таа генерација што сега сме веќе навистина во своите златни години, да кажам, напредувавме по сите хиерархиски скалила, по тој некој логичен след и се развивавме како медиумски личности. Од македонската телевизија произлегува сите новинари кои што се денес од мојата генерација. Зборувам по другите телевизиски куќи, од тука произлегува и сите технички кадри. Тоа беше еден расадник на кадри во тоа време. Меѓутоа со развојот на технологиите, интернетот, другите телевизии, со либерализацијата на тој простор се случи експанзија на медиуми. Од една страна е добро, бидејќи тоа беше добро за развојот на демократијата, за протокот на информации, да нема цензура, меѓутоа од друга страна се случи една какофонија, се случи еден хаос, поради тоа што на толку мал простор кај нас законот дозволува постоење на толку многу телевизии и за жал паѓа квалитетот и на содржината и на медиумските работи. Само да ве потсетам, во тоа време кога вие почнувавте, за да напишеш сценарио, ти требаше доста време. Сценариото да се одобри од главните уредници, од директори и така натаму, исто така мораше да биде многу силно. Снимавме по неколку денови со цела екипа, тоа беше цело еден филм да се сними, игран филм, колку денес со оваа дигитализација, потоа исто толку време поминувавме во монтажа и тоа беше еден сериозен
временски период да се создаде, ние создававме едно уметничко дело. И вие бевте Да, колешка да, наша во тоа време, да, ги не, споделувавме тие убави искуства. искуства, да, и тоа беше навистина една радост која што поминато време во македонската телевизија од сабајле до вечер. И навистина, кога ќе споредам со оваа дигитализација денес, ме фаќа носталгија за тоа. Вие бевте многу се истакнувавте таму со вашата работа. Па ме интересира да ве прашам, колку ние сме медиумски писмени денес? Постои ли медиумска писменост? Постоеше ли? И кон каде оди? Дали жаргонот во самиот прилог кога се обраќа новинарот е допуштен во западните земји, кај нас, како е на светските медиумски станици, дали може да се случи новинар да не го изговара правилно сопствениот јазик или да зборува на други јазици, така. Тоа се стандарди, професионални стандарди за кои што не треба да се дискутира, туку како некој определен протокол само треба да се имплементираат и на крај крајниот производ ќе биде како што треба. Ние зборуваме тука за импровизација од секаков тип. Меѓутоа, медиумската писменост во својата содржина и суштина е многу комплексен и сложен термин, односно не ги опфаќа само традиционалните медиуми, туку пред се, како што експандира развојот на социјалните мрежи, многу повеќе се однесува на нив. Тоа е сет од особини, тоа е многу комплексен поим кој што се уште се анализира и се дефинира и ја нема целосно својата дефиниција, иако постои некоја дефиниција на УНЕСКО која што предвидува и пристап до медиумите и креирање на содржина и анализирање на содржина, меѓутоа постојано секој ден се трансформира. Она што се случува денес е дека ние се најдовме неподготвени како цивилизација во напливот на новите технологии и начинот на кој што преку ноќ се смени општеството што го познававме. Се промени начинот на образованието, начинот на кој што функционира општеството, начинот на кој што меѓусебно имаме интеракција, начинот на кој што ги добиваме и ги пласираме содржините. Социјалните мрежи едноставно направија тектонско пореметување на тоа културолошко и социолошко милје кое што досега беше познато. Медиумската писменост пред се, според мене, треба да изучуваат наставниците и родителите, за да може потоа да пренесат на новите и на младите генерации. Бидејќи ние имаме неподготвени наставници и неподготвени медиумски работници и родители, токму затоа ни се случува и ова денес со децата да се медиумски неписмени. Медиумската писменост најсимплифицирано ќе се обидам да објаснам, бидејќи јас тоа го предавам и на академско ниво, меѓутоа за пошироката наша публика, значи да бидеме свесни за нашиот дигитален блупринт кој што го оставаме со сите наши профили и со сето наше присуство на социјалните мрежи. Односно, сите наши профили, секоја наша активност треба да биде прво да почнеме од бонтонот, од она што е цивилизирана комуникација, бидејќи ние кога одиме по улица или имаме интеракција со луѓето, не ги пцуеме, не ги навредуваме, под превезот на анонимноста, бидејќи се чувствуваме многу храбри кога е пред нас мониторот, а не соговорникот, секој си дозволува да каже се. Затоа се појави потреба од нетикеција, нете мрежа етикеција, нели бонтон или добро однесување. Прво треба сите да почнеме од нетикеција, односно како да имаме бонтон. Потоа, да не зборуваме за правописот и интерпункцијата. Потоа, треба да внимаваме какви содржини пласираме. Дали со таа содржина некого ќе навредиме, дали можеби ќе пренесеме несвесно погрешна информација, дали ќе поттикнеме насилство. Потоа, под медиумска писменост спаѓа интерпретација на содржината. Како ја анализираме содржината, колку е вклучена нашата аналитика при тоа, колку истражуваме дали се релевантни изворите кои што ја пренеле таа информација, како ја споделуваме со другите, тоа е еден широк комплексен поим кој што еволуира секојдневно со развојот на новите технологии. Потикнавте едни две значајни теми, а тоа е дека младите денес системот на вредностите ја гледаат преку социјалните мрежи. Ако не сме присутни на Инстаграм, на Фејсбук, на ТикТок, како да не постоиме, таму тие како да се надпреваруваат во кој ќе направи поголема лудост и системот на вредности е кој колку добива лајкови, срциња и одобрувања, аплаузи и така натаму.
секој пат она што ни се случува на социјалните мрежи нема некоја корелација со она што ние го живееме. Се создава еден имагинарен свет и знаете и селфи институцијата, нели? Порано за да ве слика некој ви требаше друг. Сега сами станавме креатори на сопствениот филм, сами сме главни ликови, сами сме публика и она што ни треба е само одобрување на масите затоа што системот на вредности е тука и притоа создавајќи на една илузорна лажна слика за нас самите, за кои што подоцна една група кои имаме повеќе следачи, followers, нели, тие ќе не имитираат за нешто што не постои. Од една страна, од друга страна, лажните вести кои што ги споменавте, исто така се голем проблем. Било кој може да напише било каква непроверена информација, да создаде таква конфузија кај публиката и да се создава. Исто така, бон-тонот е еден од најважните проблеми на социјалните медиуми, затоа што таа агресија што се случува на социјалните медиуми се пренесува на училиште, се пренесува во домовите или обратно. Значи имаме една агресивна поделеност апсолутна на луѓето кои што постојано меѓу себе се надпреваруваат, се повикуваат со погрдни имиња. Ја немаме културата да се дистанцираме од емоциите и да станеме разумни луѓе и да разумно и да немаме исти ставови, да се разбереме. Па околу тоа Многу прецизна обсервација направивте. Ви благодарам. Да. Јас би започнала со децата. Со тоа прво спомнавте. Тие милениумци и оваа Z генерација која што е сега активна, тие се наши жртви. Нивното однесување е последица на нашата неодговорност во нивното насочување, воспитување и во тоа што им дозволивме да не ја прават разликата меѓу виртуелниот и сегашниот и објективниот свет. Тие се жртви. Се сеќавам дека 2017 година бев на Светскиот образовен форум во Лондон и правев интервју со баронесата Биба Кидрон, представник во Горниот дом. Таа уште тогаш беше заговорник, гласноговорник на правата на децата на интернет. Прв пат тогаш слушав дека кај нас би требало да се потикне едно такво движење, парламентарци кои што ќе ги заштитуваат правата на децата на интернет, бидејќи тие се навистина загрозена категорија кога пристапува во тој мрежен свет. Таа тогаш објаснуваше дека децата мора да се едуцираат дека информацијата во кое училиште учат, информацијата во кое каде живеат, информацијата кога се на одмор, информацијата дали се дома сами, кои се нивните другарчиња, се што пласираат дека носи потенцијални опасности. Дека треба да ги едуцираме кои сајтови да ги истражуваат, од кои да ги испегнуваат, дека треба да ги едуцираме како критички да ги анализираат содржините, како да се заштитат на интернет, како да го превенираат насилството кое што може да биде погубно. Ние имавме случаи кога во Германија едно девојче си го одзема животот заради сајбербулинг од нејзините соученици. Исто така имавме во Британија убиство поради некои несогласување на две другарки со трета другарка кој што ја убија буквално својата другарка поради некое недоразбирање. Имаме самоубиство, имаме од TikTok разни предизвици. Последниот случај беше со 12 годишно момче во Британија кое што се загуши со каиш самото дома следејќи некои од тие предизвици. Но децата се само жртви на нашето неодговорно однесување, бидејќи родителите се тие кои што треба да имаат контролата. Ние како родители мора да имаме надзор на кои страници ги посетувале нашите деца. Мора да им го ограничиме времето поминато таму. Мора да ги едуцираме за сајбербулингот и како да се заштитат од него. Така што не би ја префрлила вината на децата, тие се навистина само една последица на нашето неснаоѓање во овој нов свет. Плюс тоа, тие растат пред екранот, тие се визуелни генерации, дигитални генерации, не ја чувствуваат објективната разлика меѓу виртуелниот и реалниот свет. Што е многу страшно. Да. Во однос на децата. Сега не знам дали продолжиме со другите теми. Да, и со другите, само сакав да ве прашам и ова. Во врска со немилиот настан што се случи сега во Белград,
Од страна на новинарите се случи кривично дело, масовно убиство. Требаше тоа не дали требаше вие сте во медиумите долго време, дали веднаш требаше да се објави неговото име, презиме, каде живее. Значи ние за 5 минути на социјалните мрежи дознавме се за случајот, се за децата, замислите тие родители кои што таму имаат своји деца. Дали треба бон-тонот и да имаме едно дискреционо право на необјавување на такви информации целосни за одредени настани. Јас знам дека медиумот го продава сензационализмот, меѓутоа дали тој сензационализам оди во прилог на индивидуата која што треба еве во случајот да се лекува и е во душевна клиника и така натаму. Ние значи бевме шокирани кои што имаме деца одат во училиште и тоа создаде големи последици. Како да се создаде една етика, еден етички кодекс кој што навистина сукцесивно со една благост да се информира за ваквите немили настани. Точно во срцта погодивте. Ние имаме етички кодекс. И тој кодекс е потпишан од многу медиуми. Меѓутоа, прашање е што е медиум? Затоа што сега постојат стотици портали кои што немаат импресариум, кои што само копираат. Новинарството денеска е речиси мртво. Што е новинарство? Се промени дефиницијата. Но конкретно во овој случај, балканските медиуми паднаа на испитот. Апсолутно. Се премина во некој брутален сензационализам кој што ги надмина сите човечки граници. Ние се однесуваме буквално неодговорно кон темата и ние како конзументи, бидејќи ги читаме тие содржини и они добиваат кликови и уште повеќе објавуваат такви сензационалистички информации, меѓутоа и самите медиуми. Потикнати од Тоа е како да имаме некоја рана која што крвари и ние упорно ја дразниме таа рана и таа се повеќе и повеќе крвари. Ние се удавивме во крвта на тие деца сега. Паднавме на испитот, меѓутоа од една страна тоа го направија редакциите, пред се порталите, јавните сервиси сепак поинаку информираат на некој ниво, но според мене највиновни се политичарите. Начинот на кој што ја специјално го обсервирав, ја обсервирав комуникацијата на владата на Република Србија со медиумите, тоа е еден школски пример кој што јас ќе го користам понатаму во моите предавања за неетички пиар, за погрешен пиар, како не треба да се комуницира со јавност и како се користи моментот на национална трагедија за сопствено промовирање. Не е возможно и не е пристојно, не е цивилизирано премиерот на една држава да излегува и да држи пресконференција за еден криминалистички момент каде што треба тој простор да им го отстапи на експертите. Тој секако треба да се обрати на нацијата. Минута, 2, 5 во врска да со добива настанот политички поени и да врти работата на политика. Да, и со таква патетика да настапува и траурност и да поттикнува уште повеќе сензационализам. Сам дека неговиот тим падна тука исто така на испитот, затоа што пиарот во својата суштина, вие го читате Катлип, тоа е гуру на американскиот пиар, неговата книга од 500 страници е Библија за пиарот. Во првата глава стои етичката димензија. Меѓутоа, она што ние денес го гледаме и во политиката, и во сензационалистичкото новинарство е прекршување на сите правила на етичкиот пиар и комуникација со јавноста, што во позадина има или финансиски бенефит, или манипулација за политичко влијание. Порано јас се сеќавам кога во нашето време, да кажам, се емитува вести, да речеме, или емисија од културата, ние децата дома не смеевме да зборуваме, тоа беше штама, се гледаа вести, се зборуваше вистината. Сега, како да се претворија во некои медиуми вестите на црна хроника, значи дали само лоши работи се случуваат во државата, може ли да зборуваме за културата, за уметноста, вашата емисија која што вие ја уредувате како прекрасна гледана, можеме ли медиумската реторика малку да ја промениме, да ја ублажиме,
Верувајте дека од пандемијата навака комуницирам со голем број на луѓе, велат дека не сакаат да уклучат телевизор, се плашат, произведува страв, ги програмира со страв, не сакаат повеќе, подобро им е да шетаат, не знам, во природа. Порано имавме еден медиумски простор да се афирмираат затоа што, знаете, медиумот не знам колку луѓето се свесни, е многу силна информација. Тој ве програмира вашиот живот, вашиот ден, вашиот миг, вашата година и така натаму. Јас лично мислам, дали вие ме интересира вашето мислење, доколку би давале подобри информации на медиумите, доколку би ги хранеле аудиториумот со убави теми, дека ќе имаме поубаво човештво, нема толку да имаме насилство. Од каде таа потреба на негативните контексти на самите централни вести кај одредени телевизии? Тоа е феноменолошко прашање, тешко прашање, сложено прашање. Не знам дали има еден одговор на тоа, меѓутоа сметам дека ние како цивилизација не сме излезени од периодот на адолесценција. Ова е глобален феномен. Ова не е прашање, ние сме само последица на тоа што се случува во светот. Се сеќавам на една дебата за хуманизмот во 21. век што ја правев на македонската телевизија. Гостинка ми беше професорката Ана Фрицкант од катедрата за психологија на УКИМ. И таа, говорејќи за социјалните мрежи, токму некое вакво прашање, рече дека интернетот и социјалните мрежи отворија една многу непријатна вистина за човекот, за човечкиот род. Дека ние не сме еволуирале, дека сме појавно еволуирани и цивилизирани, меѓутоа во сршта, во суштината на поголемиот дел од живите представници на денешната генерација има нешто труло и мрачно во нас. И тоа излегува, тоа не може да се сокрие. Наоѓа некој модус, некој модел каде што мора да излезе. Тоа е цивилизацијски проблем, кој што веројатно вакви свесни единки како овој канал што за среќа го отворивте вие во македонскиот етер, да отстапувате простор на луѓе од фелата на луѓе кои што направиле нешто во животот, да се дискутира за етика, за естетика, за култура, полека некако би можеле да го менуваат. И тоа е и наша одговорност, да правиме притисок, да вршиме притисок врз властите, врз одговорните, врз агенциите кои што нели го правуваат медиумскиот простор. Еве сега читам дека во Белград има голем притисок да се укинат тие бизарни реални шоа каде што има насилство, каде што има вулгарности, каде што се промовираат некои вредности кои што воопшто не се вредности. Притисокот на свесните еволуирани единки би бил веројатно некој одговор за излезот од оваа состојба. Големиот брат носи големи последици по младите луѓе. Според мене, љубовта се изедначи со љубомора и со агресија. Замислите, дефиниција кај младите почна да мора да викаш, да урлаш и да бидеш агресивен и постојано некого да го следиш, да го опходуваш каде е, што е. И тоа е за младите веќе символ на љубовта, која што е сосема апсолутно погрешна. Постои, ме интересира и една друга работа, постои ли законска регулатива да се санкционираат лажните вести, кои што создаваат една хаварија и масовна хистерија кај луѓето, ќе се појави една вест, па потоа полупроверена, па непроверена. Во многу случаеви многу помагаат, значи ако се вистините, како што беше случајот со исчезнатите девојчиња, кога навистина доби медиумска, на многу социјални случаеви медиумите одат во домовите и помагаат. Меѓутоа, кога, поготово во социјалните мрежи, кога ќе се пуштат некои патки, така наречени, и непроверени, и луѓето почнуваат да ја покажуваат јунговски, вие така добро го тоа дефиниравте, после адолесценцијата во 35-та година, ние мораме две работи, ни вели Јунг, да расчистиме со себе, да ја симнеме својата маска и да расчистиме со својата сенка, тоа е злото во нас. Да живееме со љубовта кон другиот човек, и тоа е спас, да живееме во едно апсолутно атеистичко време, каде што апсолутно точно дефиниравте младите се жртви. Како да се спасиме од лажните вести?
На таа тема многу се дискутира и во Советот на Европа, и во Обединетите нации, и УНЕСКО. Има многу обиди оваа комплексна тема да се реши. Единствен проблем тука е негеографската природа на интернетот. Има разни иницијативи, има разни напори, меѓутоа што се случува? Кога се серверите на некој портал, да речеме, поставени во Соединетите Американски држави, таму важат едни закони. Во Европа важат други закони. Например, говорот на омраза, насилството кое што се шири. Насилството денеска е дефинирано според дефиницијата на Европа во сите форми, не само вербално, туку и видео, визуелно, аудитивно, поради социјалните мрежи и дигиталниот свет. Невозможно е да се санкционира кога е поставено во Америка, бидејќи првиот амандман во Америка овозможува многу поголемо право и слобода на говор. И тоа го користат многу портали. Се работи на таа тема. Се бараат решенија, но тоа веројатно ќе потрае. Но ќе мора еден ден да се најде решение. И затоа правно е многу комплексно и тешко тоа да се реши. Тоа е прашање на етиката, култура, домашно воспитување и така натаму. Живееме во времето на вистина преплавени, како што рековте, со медиумите, кога на целосна трансхуманизација, која што повеќе ни донесе, како да кажам, кое што требаше да ни донесе спас, а ни донесе некој понор, влеговме, се изгубивме таму. Која е вашата идеја како ние да застанеме на патот на трансхуманизацијата? Веќе човекот со машината стана едно единство, значи целосна технократизација. И каде ќе одиете? Имаме вештачка интелигенција, веќе имаме жена, маж, робот, клонирање на глави и така натаму. Значи, одиме кон еден рационалистички, несватлив простор во кој што секој момент напредува. Значи, ние не сме поштедени никој од сите тие упливи. И како да постојано се одвојуваме од човекот и од природата, чиј дел сме и ние, од Бога и од самите себе си, и стануваме едно со процесот на технократизација. Вие напишавте 2 книги со вашите сценарија, па дали еве некој сценарио за доста сум навлезена во таа тема со технологијата и како таа влијае на нашата интеракција. Добрата вест е што ние имаме контролата. Сега како ја користиме таа контрола? Во принцип се е неутрално само по себе, така и технологијата. Ние и даваме значење на технологијата. Земете вие ножот, земете. Ножот може да биде инструмент за убиство, така да биде злоупотребен, меѓутоа може да биде и корисен за многу други работи. Тоа го одредуваме ние. Наша е одлуката како ќе ја користиме. Технологијата има премногу предности. И таа нас ни е дадена за добро, меѓутоа некаде по патот ние се изгубивме. Можам да ви кажам од моето искуство на 2 студиски патувања во Британија, што ги имав и во Оксфорд и по разни универзитети, дека таму технологијата ја користат во образовниот процес на многу ефикасен начин. Односно, бенефитите од технологијата за новите генерации се енормни, затоа што го олеснува процесот на учење. Значи, може да се пристапи позитивно кон таа тема. Што прават нашите деца во Македонија со технологијата? Така, скролаат, губат време. Не, нивните деца учат да програмираат на 4, 5, 6 години. Односно со биботи, лево, десно, право, каде да оди, уште на 3 години во градинка. На тој начин им се развива нивната когнитивна спознајна моќ, технолошки, дигитално, во сооднос со потребите на новото време, постигнуваат многу подобри резултати и по другите предмети. Има едно истражување на БЕКТА, нивната агенција за образование, која што утврдила дека сите деца што користат информатичка технологија во изучување на предметите имаат подобри резултати од другите деца што не користат. Например, има еден уред микробит кој што се користи на часовите по биологија да измерат колку е загаденоста на почвата или како чука срцето во текот на часот по физичко. Денес сите најдобри платени професии се во подрачјето на STEM, Science, Technology, Engineering, не знам како беше таа област, нели? IT, медија. Меѓутоа, во последните неколку години тоа се додаде и Arts. Се денес во денешното време интердисциплинарно.
Значи можеме ние и науките да ги трансферираме во уметност и уметноста во науки, само треба да го отвориме умот и да го земеме најдоброто од технологијата. Но за тоа е потребна свесност. Затоа прво треба ние да бидеме пример за нашите деца. Доколку родителот, нели, седне на фотелјата и скрола на Facebook, тука слуша на YouTube нешто површно, од другата примерот е страна даден. телевизорот некои вести, нашата перцепција е поделена, ние на ништо не можеме доволно да се фокусираме и сериозно, длабински, аналитично да пристапиме. Тоа нашите деца го учат. Меѓутоа, примерот од Британија е дека технологијата може да биде позитивна, зависи како ќе искористи. Не сме ни свесни колку децата не слушаат толку, колку што гледаат по нашите примери и не имитираат тоа. Јас на мојот личен пример го видов. Сакав да ве прашам и ова, што мислите, еве, вие, дали, враќајќи се кон насилството во социјалните медиуми, мислите ли дека со укинувањето на TikTok ние ќе го решиме насилството? Или треба да имаме забрана на сите, еве, читам некои монструозни апликации се појавуваат како Monarch, Mengele и така натаму, кои што ги програмираат младите умови, замислите кога сте дете, како треба да бидеш, па стратегии за ликвидација и така натаму, и како што рековте, младиот човек не знае веќе што е вистина, што е илузија. И како дали ние како општество, вие како медиуми, треба на социјалните медиуми да ставиме еден лимит, или барем родителот да ја провери апликацијата, како што реков, или барем да не се дозволува за деца до 18 години, значи со одобрување на родителот. Како, еве, да ставиме еден печат, барем во нашето општество, гледаме на Балканот што не се случува, огромна е тензијата, стравот кај родителите, а овие деца, значи, кои што играат Монархи, Менгеле, не за многу долга период ќе станат водачи на оваа земја, ќе бидат жители, чинители важни, па можеме да замислиме како ќе изгледа тоа општество во кое што децата активно учествуваат во вакви поразителни апликации, па еве како да излеземе од овој ќорсокак. Тоа е едно од најактуелните прашања. Токму сега слушав еден подкаст пред да дојдам кај вас на тема дека се отвара прашањето дали ќе биде потребна наша легитимација при пристапот на интернет за било која содржина што ќе ја истражуваме, пред се за да може да се заштитиме, нели, од сите негативности. И сега тука се отвара прашањето на слободата на човекот, слободата да се биде анонимен, и одговорноста кога пристапуваме во мрежниот свет. На таа тема сега се дискутира и се дебатира, тоа е едно деликатно подрачје. Јас лично сметам дека кога пристапуваме на било каков јавен простор, дека нема зошто да се плашиме ако сме легитимирани. Напротив, тоа ни дава и заштита, тоа ни дава и поодговорно однесување. Може да се плашат од легитимација само оние кои што имаат некои позадински намери да направат. И видете вие на интернет повеќето профили кои што немаат име и презиме или историја на профилот, тие најчесто навредуваат. Некои од нив се ботови, меѓутоа некои се и зад скриени личности. Сметам дека со таа легитимација наша на интернет просторот многу работи ќе се доведат во ред, а во однос на децата секако тука одговорноста на родителите. Дека треба да се внимава колку часа во денот користат уреди и кои сајтови ги посетуваат и какви содржини конзумираат. Некаде прочитав дека до 18-та година оние деца што играат Дота и други игри имаат видено или извршено во игрите 11.000 убиства. Не може тоа дете потоа реално да функционира и етички да функционира и нормално во општеството. Меѓутоа проблем станува кога имаме родители кои што не се едуцирани. Еве сега кога беше онлайн образованието на далечина поради ковидот, тоа сакав да ве прашам баш. Да. Во Македонија имаше 30.000 деца од социјално загрозени категории кои што немаа пристап до уред. Тоа е една дискриминација. Тие деца немаа можност да се едуцираат во текот на ковидот, затоа што немаат интернет, немаат уред, а некои од тие што немаа родители што може да ги насочуваат и да им помагаат. Значи мора општеството да обезбеди еднакви услови за сите деца. Тоа е пред се и секако помош и надзор на родителите да им помогнат на деца. Ете вака како
човек кој што сте навлезани многу во медиумите, правите обсервација, пишувате книги, правите филмови, креативна, имате апсолутна моќ во себе да создавате нови работи. Која е вашата порака и до медиумите, до социјалните медиуми, за родителите, кажавте, како ние да се подобриме, како да имаме како да имаме подобар живот, дали содржински да се менуваме, филмовите кои што, дали мора колежи, палежи, нонстоп некои убиства во филмовите, мора ли таа агресивна реторика да се случува во она што го гледаме, слушаме постојано, сакале ние или не, се потиснува тоа во нашата подсвест, не знаеме што ќе не испровоцира и истрегира во реалност и кога тоа ќе излезе од нас, поготово за децата, каде што реалноста е смалена, свесноста не е развиена и тие одат мислат дека еве како дете во Белград одат го освојува, не знам што прават, важно и прашањата кои што тоа дете ги поставува. Баш читав пред да дојдам и јас, дали сум крал, дали сум цар, дали ме пишуваат медиумите, јас сум популарен. Дали сепак можеме како општество, како медиумски работници нешто да промениме, да поразговараме за некои подруги теми и да дадеме една нова перспектива барем на младиве? Мораме. Не е прашање дали можеме. Јас мислам дека треба да ги уживаме сите предности и погодности на 21. век, меѓутоа да не се изгубиме во тој шум што е секаде околу нас и станува се посилен. Да застанеме малку, да се притивнеме, да замолчиме, да се слушнеме, да си ги смириме мислите кои што скокаат како млади мајмуни поради напливот на информација од сите страни. Ние сме изгубени во ова море од информации. Не се слушаме самите себе. Го немаме контактот со природата, со нашето битие. Ние не се слушаме, ние сме на автопилот ставени. Тоа е поради допаминот што ни се лачи, така се конструирани социјалните мрежи и игрите. Постојано да скокаме од еден елемент на друг, ни се лачи допамин, неизвестност, уште малце, знаете, така завршуваат и турските серии, завршуваат со сцена која што го тригира нашиот ум што ќе биде следно. Тоа е допаминот. Значи да станеме малце, да се детоксифицираме од време на време од медиумите. Да се притивнеме. Еве во рамките на ова јас сакам да прочитам една песна од Виолета Танчева Златева, таа е наша современа поетеса, една од најактивните. Неодамно имаше промоција на оваа збирка, каде што на еден поетски начин прави обсервација на нашето време. Мислам дека е многу убава порака за крај. Песната се вели "Слепи со прашалник". Дали сме слепи? Друг поради грев некаков не проколнал, или сами при очи слепи се правиме. Па и наетливо и вкочанети веќе дзуриме низ слеп прозорец во слепа улица. Главечки ко слепи кучиња затрчани и криво и слепо и сакато собрани, слепо орудие сме што слепа правда од големото слепо око бара. До кога како слепци ќе се влечкаме по беспаќа, со слепа послушност, следејќи слепи водачи, и како слеп за стап ќе се држиме за нив, чекајќи да не изведат на прав пат. Слепа ли си и ти, демонска историјо, што потамина своите чеда ги лапаш ненаситно? И ќе ни дојде ли некогаш слепиот саат за да го урнеме слепиот зид што ни го краде Божјото видело? Мислам дека е сублимирана целата тага и патетика и на ова што ни се случува на овие балкански простори, на она што ни се случува како земја и тоа што го доживуваме од глобализацијата и напливот на технологии. Ја дадеме признание на Виолета Танчева Златева за оваа обсервација. Секоја чест таа прашува, она што јас го доживеа вака вие поетски, знам дека во вашите гени тече поетска крв и ја сакате поезијата, тоа е прашањето, ќе не проголта ли темнината или ќе најдеме едно светло во тунелот. Јас од ова интервју прекрасно видов дека вие го барате и го наоѓате светлото и да се надеваме дека ќе имаме поубави програми,
порадосни, ќе живееме во едно посреќно време, дека љубовта ќе царува и дека насилството ќе замре и тоа, како што рековте, зависи најмногу од нас. Ви благодарам многу што дојдовте и за ова прекрасно интервју. Ние тоа им го должиме на младите генерации и ви благодарам, само продолжете со оваа ваша мисија. Ви благодарам многу. Почитувани гледачи, ова беше едно изворено искуство да се зборува со магистар Билјана Жеревска и јас ви благодарам, а вие продолжете и следете на YouTube.